Добро вечер. Четврток 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи, вие сте на вистинското место. Вечерва трета увертира или предпремиера анализа на политички случувања во Република Македонија пред официјалниот старт на емисијата во Центар за зоната 2022-2023 година, кој е днот четврток и не на 15 септември. Вечера треба да ги анализираме случувањата во ВМРО ДПМН, во неделата ги анализиравме случувањата во СДСМ, минатиот четврток што се случи со Вилма Русковска, вечер во ВМРО ДПМН, најавата за референдум и тие персонални односи или можни политички разврски кои треба да се случат во ВМРО ДПМН, кои се најавуваат, за кој број политичката чаршија и веќе некои каросерии или никулци или одредени габаритности на целиот тој процес може да се видат во Република Македонија. Сите ние кои на некој начин сме истернирани да ги гледаме политичките процеси или ги следиме долго време политичките процеси изминатите 25 или 30 години, веќе можеме да насетиме по одредени изјави, по одредени постапки, по одредени случувања, кои се крие позади, кои се појавува на сцената, какви изјави се дава, до кој контекст се дават одредени изјави, дека нешто ферментира или случува во ВМРО ДПМН и тоа што се случуваше во СДСМ во периодот на Зоран Заев, последната една или две години од влијанието на Зоран Заев, или што може да се случи во СДСМ 2023 или 2024 година, сега се случува во ВМРО ДПМН. Всушност ќе се води мртва трка, дали СДСМ ќе влезе во процес на доразчистување на персоналните односи во врвот на партијата или првично тоа ќе се случи во врвот на ВМРО ДПМН, меѓутоа ова емисија посветена на тоа што ќе се случи во ВМРО ДПМН, референдумот, зошто Мицковски имаше потреба да најави референдум и зошто сега гледате на мала врата со референдумот повторно става предвремени избори, бидејќи веројатно тоа е единствен начин да се спаси политичката кариера, постојано под кумплун, под газда го држи членството и секогаш кој членството ќе се посомнува неговиот лидерски капацитет со помош на рекламите, односно со помош на анкетите на Владимир Божиновски и со помош на најавата дека само што не дошли избори, на тие избори веројатно ДПМН ќе победи и ќе дојде на власт во Република Македонија, Христијан Мицковски да се ја чува политичката и лидерската фотеља по Белата палата на Христо Татарчев. Денес 8 септември. Честито празник. Честито независност Република Македонија. Ми е многу жал дека овој празник кој според мене е од двата стожерни празници во Република Македонија, првиот 11 октомври, а вториот 8 септември, е во сенка на некакви историски заблуди низ кои поминува македонскиот народ. Или одредени сили харибди кои мора да ги помине македонскиот народ и во тие процеси се губи значењето на 8 септември или на 11 октомври. Например, воведен е оној празник на 23 октомври, и врз база на тој празник ние требаше да покажеме дека сме многу постара нација во споредба со 8 септември 91 година кога е формирана современата македонска држава. Или го земе 2 август 1944 година, и тој требаше да ни послужи дека ние сме направиле држава многу порано од 8 септември 1991 година и всушност на тој начин да им ја затниме устата или устите на бугарите кои смета дека сме коминтерновска творба. И во тие сцили харибди кои ние треба да докажеме дека сме многу посебни, помокни, многу постари, дека сме внучиња или правнучиња Александар Македонски, ние некои празници кои се стожерни во Република Македонија ги сваќаме како пет пари. Еден од тие празници е 8 септември. Тогаш е формирана денешна современа независна Република Македонија. Направен е референдум. На тој референдум излезе македонскиот народ. Иако одредени политички структури, како што вели Лјупчо Георгиевски, се сомневале дека ова проигославенски народ, со проигославенски чувства, дека никош не може да успее референдум за одвојување од поранешна СФР Југославија или од Титова Југославија, се случи македонскиот народ во огромен број и со огромен процент да излези да гласа за независна македонска држава. Дотолку повеќе што албанскиот народ тогаш го бойкотираше референдум, бидејќи албанскиот народ сметаше дека треба да останеме во некоја скратена Југославија, заедно со Косово и албанското прашање да се решава интегрално заедно со Македонија и заедно со Косово. Ви току ќе погледните ни што поминавме 31 година. Ние всушно сега, што вели Милчо Манчевски, се враќаме на почеток. Кругот се затвара. И ако сме се бореле за напуштање на Титова Југославија, сега како по секоја цена да сакаме да се вратиме во некоја скратена Југославија или во некој српски свет. 30, 40 или 50 години ние се плашевме од Голема Албанија. Сите наши анализи ги правевме за Голема Албанија. Дека Енвер Хоже само што не станал од гробот, па и во рамки на емисијата во Центар, јас имав страв дека тој проект за Голема Албанија е жив,
дека во него се инвестирали Албанија Натурале на Кочодани и дека само прашање на време кога ќе биде реализиран тој проект. И одеднаш последните 12, 15 или 20 месеци пред очи ми се гледа проектот Open Balkan, каде што ние на некоја мала врата легуваме во тој српски свет на Александар Вучич. Вете што пре Александар Вучич пред два дена? Ке купувал Байрактари. И со екзалтација македонските граѓани велат, така треба да бевме паметни и ние ке купевме Байрактари, бидејќи те се покажале многу успешни во војната во Украина. Сите овие што навиваат за Владимир Путин, сега навиваат за Александар Вучич кој ке купи Байрактари. А со тие Байрактари украинската армија ги прави растур систем русите на војната или на фронтот во Донбас и во Украина. Гледате која е тоа шизофрена ситуација. Овие кои навиваат за Путин, а војската на Путин е масакрирана со тие Байрактари, сега навиваат за Александар Вучич бидејќи ке купува Байрактари од Турција, а каде ќе ги користи? Против кого ќе војува Александар Вучич? Хрватска, па тај членка на НАТО. Косово, па тоа е протекторат, тамо се стационирани сили на НАТО. Бугарија, Романија, Македонија, па тоа се земји членки на НАТО. Во Босна исто така се концентрирани или стационирани структури на НАТО. Црна Гора е земја членка на НАТО. Знаете, кога вака ќе се вратиме наназад, тогаш човек си го постава прашањето, зошто трошевме луѓе сила, енергија, зошто се боревме да излеземе од Титова Југославија, да направиме независна македонска држава, да платиме така скапа цена, 93-та година, па Фирон, па Времена Слободова, па Атентат на Киро Григоров, за да се одвоиме од таа Србија или Србославија на Слободан Милошевич, па промена на име, па влез во НАТО, па Европска унија. Гледате кои драматични ситуации ги имаме поминато изминатите 31 година, за сега, со таква екзалтација, вие да ми го прифаќате, да ми го фалите Александар Вучич. Емисијата за ВМРО-ДПМНЕ, значи се вратиме на случувањата во околу ВМРО-ДПМНЕ, на генезата што предходи на ова што се случува сега и која ќе биде политичката разврска. Кога есента 2018 година, Никола Гуревски херојски во ГЕПЕК ја напушти Република Македонија, преку Албанија, Црна Гора, Србија, отиде во Будимпешта на Виктор Орбан, веројатно најстрекниот човек во Република Македонија беше Христијан Мицковски. Знаете, тоа е приказната за снаата и свекрвата. И секоја шеснаата срекња кој ќе сисели од домот каде што главно е свекрвата. И всушност Христијан Мицковски беше среќен бидејќи повеќе Никола Гуревски го немаше не само во Белата палата, туку во палатата Интекс, каде што беше тој алтернативен извршен комитет или штаб на ВМРО-ДПМНЕ под контрола на Никола Гуревски. Всушност Јанушев, Игор Јанушев, кој беше генерален секретар, кој беше десна рака на Милена Кевски, бидејќи Милена Кевски не можеше да биде генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ поради мноштвото на судски процеси кои се водеа против Милена Кевски. Милена Кевски го предлага Игор Јанушев, кој е негова десна рака, да биде генерален секретар на партијата. И всушност спојката помеѓу извршниот комитет на Христијан Мицковски и алтернативниот извршен комитет на Никола Гуревски ја прави Игор Јанушев. Христијан Мицковски, како секоја снаа кој се ослободува во наводница со свекрвата, беше среќен или беше најстреќен човек во Република Македонија, бидејќи повеќе немаше сенката на Никола Гуревски. Притоа го занемари фактот дека таа пајакова мрежа околу Белата палата, финансиска, политичка, кадровска, персонална, каква и да е, која имаше изградено Никола Гуревски, а Сен Вакнин велеше дека Никола Гуревски заедно со Свето Јаневски или Свето Пивара се двете личности кои имат најголем или најдобар менаџерски капацитет во Република Македонија, и тоа кажува човекот кој е квалификуван или школован тоа да го проценува или тоа да го кажува. Никола Гуревски имаше направено таква пајакова мрежа, која финансиски, персонално, морално, кадровски, секако ја контролираше во ВМРО-ДПМНЕ, што крече дека таа пајакова мрежа може да функционира и надалеченско од Будимпешта. Джабе што избега Никола Гуревски, кој Христијан Мицковски не успеа да најде доволно сили да се еманципира, да ја направи ВМРО-ДПМНЕ модерна десна партија, да ја постави на здрави ноги, да може финансиски, персонално, кадровски и што е најважно, идеолошки да се ослободи од Никола Гуревски. Така што таа приказна дека Христијан Мицковски нема контрола од Никола Гуревски, во еден момент ми се чини дека Христијан Мицковски беше на добар пат точно тоа да го реализира. Бидејќи после избегнувањето на опасноста со мериот конгрес, после победата на локалните избори минатата година, после 40-ти на градоначалници кои ги доби Христијан Мицковски, после можноста со помош на тие градоначалници да може да ја финансира својата партија, јас мислам дека беа создадени услови Христијан Мицковски да се самостои и да може комотно да владее со врвот на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа сум си изнажал, бидејќи таа контрола очигледно дека е стравична,
дека сите тие проекти, и Данела Арсоска, и локални избори, и овие политички тензи, политички кризи кои сега требаше да резултират со второ паѓање на владата, ако првото паѓање на владата беше во времето на Зоран Заев, и тоа се случи после францускиот предлог, односно француското вето некаде 2019 година, па падот на специјалното јавно обвинителство, па лани само за малку, на 13 ноември немаше Христан Мицкоски формирано влада, и ако не беа сликите или ако не беа објавени оние селфи фотографии по собранието на Република Македонија, ќе беше направена проруска влада во Република Македонија. И еден месец во текот на јули кога беа оние протести против бугарскиот договор или договорот со Бугари или францускиот предлог, ќе очекував дека влада може да падне, и тоа сите го посекува, се фрле пари, пари, енергија и така натаму и така натаму, и тоа не се случи. И сега на тапет или на послужавник ќе биде поставено прашањето дали Христијан Мицкоски е кадарен и способен да ја донеси ВМРО-ДПМНЕ на власт во Република Македонија, да ги исполни главните очекувања на неговите спонзори. Знаете, главната грешка или проценка која се прави е дека Мартин Протуѓер, Милена Киевски и Сашо Мелков стоеле зад Христијан Мицкоски, но Никола Груевски не стоел зад Христијан Мицкоски, бидејќи не се мешал во изборот на Мицкоски на Конгресот во Валандово 2017 година. Сите тие се деца и под контрола на Никола Груевски. И Протуѓер, и Мјалков, и Милена Киевски, и Христијан Мицкоски, сите се тие дел на пајаковата мрежа на Никола Груевски. И секој кој размислува дека Никола Груевски не е начело на таа пајакова мрежа, има промашено не само политичката анализа, туку перцепцијата на политичките процеси во Република Македонија. Христијан Мицкоски е донесен на чело на акционерското друштво, каде што мнозински акционер е Никола Груевски. И тој е донесен тамо како менаджер, кој треба да ги брани интересите на акционерите на тоа акционерско друштво. Тоа е Мјалков, може би пратил премногу за тој случај империја, може да му се отворат нови случаи. И веројатно треба Мицкоски или да ја донеси ВМРО-ДПМНЕ на власт, или ако не може тоа да го направи, да се спазари со СДСМ за прогледување низ прсти за одредени случаи. Истото тоа го очекува и Милена Киевски, затоа луѓето на Милена Киевски гледате се пасивизирани, кога некој споменува дека одредени лица, пратеници или функционери на ВМРО-ДПМНЕ би можеле да гласа за уставните измени, првенствено мисли на луѓето блиски на Милена Киевски, Никола Груевски. Има втора осудителна пресуда. Знаете, не само што митот на Никола Груевски се растура во Република Македонија, туку со две или трета или четврта осудителна пресуда ќе биде многу скапа цената која Виктор Орбан ја плаќа за чување на Никола Груевски, без разлика на парите кои може би тамо за некоја домакинство или за гостопринство ми се плаќат на унгарците на Виктор Орбан, дали во форма на пари, дали во форма на разузнавачки информации. Сепак, секое гостување некаде се плаќа, дали е тоа хотел, дали е тоа одреден кетеринг, дали е тоа услуги, безбедносни структури, така натаму и така натаму. Значи, Христијан Мицкоски мора да испорача или оптималната варијанта, а тоа е ВМРО-ДПМНЕ да дојде на власт, или да направи одредена политичка криза, па да има предвремени избори, тоа го правеше со специјалната јавна обвинителство, тоа го правеше и после локалните избори, тоа го правеше и сега со овој предлог за решавање на спорот помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Така функционира таа партија. Секој кој мисли различно дека може да функционира таа партија, тогаш нема врска со политичките процеси во Република Македонија. Дете, почитувани гледачи, главната дебата на власта и опозицијата кој станува збор за Христијан Мицкоски и неговиот мандат како прв човек на македонското електростопанство. Дали имало скапа, дали имало лефто на струја, колку е купол, како е плукол, така натаму и така натаму. Мито никој не го постава прашањето за изборот на Христијан Мицкоски да биде советник за енергетика на Никола Груевски. Зошто при првиот конкурс кој конкурира Христијан Мицкоски, не е избрана таа функција, бидејќи има судирни интереси. Какви судирни интереси? Или за каква форма на судирни интереси станува збор? Дека Мицкоски може би работел во компанија или компанији блиски на Воин Лазаревич, тој е еден од главните кралеви на струјата или на електричната енергија на Балканскиот полуостров. Руднап се вика компанијата на Воин Лазаревич. Воен Лазаревич, заедно со Вук Хамович, направи милиарди од трговијата со електрична енергија. Има приказни шпекулации дека во Белград Христијан Мицкоски има работено за компанијата на Воен Лазаревич. За разлика од Вук Хамович, без разлика што Вук Хамович е син на Раде Хамович, еден од генералите во Титова Југославија, кој никогаш не сакал да соработува со безбедносните структури, Воен Лазаревич секоја сакал да соработува со безбедносните структури и беше дел
од кабинетот и на Филип Бојанович и на Мило Џукановиќ од Црна Гора во периодот кога Црна Гора и Србија се двете очи во главата. Воин Лазаревиќ е класична бија. Тоа ли е компанијата со која работел или со работел Христијан Мицкоски? За тоа ли не се разговара во Република Македонија? Има еден влез-излез на Мицкоски од Република Македонија на граничен премин Табановце 20 и 21 март оваа година. Внимавајте, со него е Тимчо Муцунски, една госпоѓа од енергетскиот сектор. Таа госпоѓа подоцна висјава да биде главна на овие протести против бугарскиот или францускиот предлог. Тоа се класична бија структури кои функционираат во Република Македонија. Дел на бија структури или во некоја рамка финансиска со одредени личности кои се дел на тоа миле на бија структурите кои функционираат во Република Македонија. И тоа е ролјата на Србија во Република Македонија и на 27 април 2017 година и сега кога станува збор за бугарскиот предлог. Тоа што Ковачевски и Александар Вучич пијат вино, се дружат, се гоштеваат, одат во Белград. Колку пари се потрошени за одење во Белград? Нели медиумите пишуваат дека станува збор за некаде 400 или 900 евра. Небитно, тоа е премала цена за Република Македонија. Големата цена е што ние плаќаме дека сме се уште сателит на структурите на бија во Република Македонија. Има Мицкоски контрола со тие бе играчи во Србија кои имат влијание во Република Македонија, работел во такви компании, соработел со такви компании или не соработел, имат ли влијание или немат ли влијание врз неговото политичко делување. Тоа е главното прашање кое сега се поставува во Република Македонија. И го читате Никола Гориевски, ви го читите 8 септември и вели сме платиле прескапа цена за влезот во НАТО и почетокот на преговори со Европската унија. Точно е. Плативме многу скапа цена. И еден дел или еден поголем дел од таа цена која плативме е бегството на Никола Гориевски во Буденпешта. И тоа покажува како се однесува држава која е членка на Европската унија и како се однесува држава која не е членка или не сака да стане членка на Европската унија. Бидејќи за разлика од Никола Гориевски, кој сега јади три пати на ден гулаш во Буденпешта, Иво Санадер јади гулаш, но во еден од хрватските затвори. И избега во Австрија, го спакува како килим и го вратија во Република Хрватска. Оди сега на некој бани поради кичмата, меѓутоа е во затвор. Е тоа е разликата помеѓу држава која е членка на Европската унија и држава која со сите сили, со протести улични така натаму против бугарскиот предлог не сака да стане членка на Европската унија. Шлагот или црешата на шлагот и на тортата е Христијан Мицкоски. Цела структура е сконцентрирана околу Христијан Мицкоски. Тој беше поставен за менаџер и тој требаше да спроведе одредена операција, каде што се измешени ВМРО, пари, Камчев, можеби руски пари, бија пари, структури под влијание или контрола на бијата. Не знам, Мицкоски е соработник на бија. Само велам, многу индикативно дека многу луѓе со кои соработувал, со кои имал добри односи во чии компанији можеби работел, се дел од структурата на бија, се дел од пејажината на бија. И тоа е оно со кое ние мораме да расчистиме. И тоа го кажувам на 8 септември, денот кој е формирана независна македонска држава. Денес треба да се легнеме со чувството дека едва ја направивме држава. Едва ја држиме таа држава да плива над површината на водата. Едва ја преживуваме, и тоа е многу подобро од тоа да не направивме држава. И немојте ефтино да ја продаеме таа држава. На тие 30 дена марширање по скопските улици, во помал дели на македонските или по македонските улици, нафрлена пара и пара, наплатени анкети на Владимир Божиновски, каде што ВМРО победуваше 2:1, 3:1, растур систем ке биде така натаму, ВМРО ги изгуби изборите во Маврово Ростуше, во Центар Жупа, и имаше многу полош резултат во Тетово во споредба со минатата година или локалните избори, октомври, ноември, минатата година. И беше прашање само на време или на политичка технологија некој да ја побара политички главата на Христијан Мицкоски. Прв тоа го направи Лојвен Андонов. Тоа е една поценета личност во структурите на ВМРО ДПМН. Тоа човек од кој требаше да биде генерален секретар при правање на првиот извршен комитет на Христијан Мицкоски, тоа е 2017 година после конгресот во Ландо. Тоа човек кој работеше на убедување на делегатите да гласа за Христијан Мицкоски, па требаше да биде член извршниот комитет на Христијан Мицкоски, на крај беше советник во кабинетот на Христијан Мицкоски. Советник беше и Косана Мазнева, советник беше и Валентина Божиновски, имаше многу советници во кабинетот на Христијан Мицкоски, кои се сега на другата страна. Оливер Андонов беше еден ден, беше министер за внатрешни работи. Човек, може би не од најголема, но човек од голема доверба на Никола Гориевски. Тој излезе прв и ја побара главата.
или побар оставка од Христијан Мицкоски, бидејќи не знае или не може да ја донесе партијата до власт во Република Македонија. При тоа прави одредена грешка и смета дека Христијан Мицкоски е дел на онаа коалиција Заев Сашо Мјалков, Христијан Мицкоски и го трга настав Никола Гуревски. Таа коалиција и тој договор го имат направено Заев и Никола Гуревски. Бидејќи Никола Гуревски со некој морал да се договара да избегли да напушти Република Македонија. Ајде да претпоставиме дека се договарал со американците, меѓутоа тогашниот премиер и министер за внатрешни работи Оливер Спасовски сигурно биле информирани. Не може да им се случи првиот човек против кој се креала шарената револуција, нема правда, нема мир, маршира по скопските улици, туку така како зрно песок да напушти Република Македонија, веројатно ако не дале согласност, кимнале со главата. Знаете, ако правите вие договор со Никола Гуриевски да напушти Република Македонија, во рамки на тој договор вие правите договор за еднината на ВМРО ДПМНЕ. И кога се договарате со Никола Гуриевски, вие не се договарате на чело на ВМРО ДПМНЕ да стави човек кој сигурно ќе се прошета на изборите и ќе донеси ВМРО ДПМНЕ на власт, бидејќи тоа зошто би го пуштале да избега Никола Гуриевски, туку правите договор на чело на партијата да донеси човек кој ќе направи се партијата да не дојде на власт, а тој преку танге франге операции да може да соработува со Зоран Заев. И затоа го доби Христијан Мицкоски прекарот министер за опозиција во Република Македонија. А тоа се случува сега. Сега во Оливер Андонов, гледате, малку под застана целата таа работа, се забавија процесите. Никола Груевски ќе даде од позадина зелено светло, па ќе климни со глава или нема да климни со глава. И тоа се прави одредена конфигурација. Некаде една или две емисии пред летната пауза која направивме со емисијата во Центар, и пошоцив 4 градоначалника во Република Македонија. Тоа беше градоначалникот на комуна Максим Димитриевски, тоа беше Стефче Кимовски Карпош, тоа беше Митко Јанчев од Кавадарци, тоа беше Данила Арсовска од Скопје. Максим Димитриевски е друга линија, тоа е линија тамо со Горан Минчев, со Бранко Саренковски, така натаму и така натаму, се уште не е ставен в игра, се уште не е ставен функција. И тоа гледате како сега Стефче Кимовски и Данила Арсовска, кои беа скарани, излегуваше Кимовски, на Фейсбук снимаше видеа дека не може да воспостави комуникација со Данила Арсовска, одедна стануваат како Васил Ренков и Дарко Панчев, како Дули Коки, како Петок и Сабота, соработуваат безпрекорно со помош и со поддршка на порталот или мрежата која има изградено Инфомакс. И тие работат сега против Христијан Мицкоски. И тоа оно што ја кажа, знаете, треба да помина 30-40 дена да видите како сите овие анализи кои ви ги правам, подоцна се реализират на теренот. Сега Стефче Јакимовски, Косана Мазнева, кој беше советник во кабинетот на Христијан Мицкоски, Данела Арсовска, в сушност се политички субјект кој го обвинува Христијан Мицкоски дека недоволно ги бранил и штитил македонските интереси, дека се испазарил во наводници со Калето, дека капитурирал пред притисокот на Калето или под притисокот на оваа афера со Делчевски ниви, со неговите најблиски соработници кои се ватени со одредени судски или обвинителски процеси и мора да пее и да игра така како што ќе му свират. И тоа ќе биде политичката разврска сега во ВМРО ДПМНЕ. На која страна Никола Гуриевски ќе климни со главата? На страната на Мицкоски или на страната на Данела Арсовска? Данела Арсовска е производ во кој се инвестира и на кој се работи веќе подолг временски период. Зарем мислите дека случајно Данела Арсовска е избрана да биде почесен конзул на Република Унгарија и на Унгарија на Виктор Орбан во Република Македонија. И да отвора конзулати во Штип, да може како почесен конзул да ги има сите можни привилегии на дипломатскиот кор во Република Македонија, он е инвестирано, инвестирано и на крај станува градоначалник на Скопје. При тоа, Скопје никогаш не било врвот на амбициите на Данела Арсовска. Та секоја сметала дека треба да има битна улога во врвот на ВМРО ДПМНЕ, во најмала рака потпредател во ВМРО ДПМНЕ, може би председател на партијата, иден премиер или иден председател на Република Македонија. Тоа е таа Ѓорче Петровска линија. Никола Гуриевски во врвот на неговото владење, на еден или на друг начин, ја фаворизираше таа линија на Ѓорче Петров. Во таа линија на Ѓорче Петров и Данијела Арсовска, во таа линија е Мисајловски, подпредседател на партијата, неговиот брат е начело на групацијата Курир, може би формално правно сега поради одредените медиумски афери не е, меѓутоа од позадина секогаш ги влече конците. Гледате, ако сега на онаа групација Инфомакс, при тоа треба да видиме до крај чесни. Може би сега е нешто сменето, меѓутоа до пред две години Инфомакс не беше финансиран
од парите на унгарското масло. Може би се сменило нешто последните две години, не знам, меѓутоа се додека сум имал одредени информации или тоа ме интересирало, преку оно унгарско масло кое влегува во Република Македонија, не беше финансиран субјектот или проектот или системот на Инфомакс. И ако сега Инфомакс е ставен на страна на Стефче Кимовски и на Даниела Арсовска, замислите што ќе се случи, не е потребна телевизија Алфа, што ќе се случи ако системот на Курир, кој е најмокниот систем во рамки на опозицијата во Република Македонија, на чие чело се наоѓа братот на подпредседателот на ВМРО ДПМН, господинот Миселовски, ја смени страната и почне да го напаѓа Христа Мицкоски. Па нема да преживе политички 24 часа Христа Мицкоски. И тоа ќе биде разврската во кој ќе случува веројатно ВМРО ДПМН. Стефче Акимовски, што се вели, не може да оди на мочање без да го праша Никола Груевски. Дури Стефче Акимовски пред ланските локални избори имаше одредени договори со Петри Шилегов, тој и Ивица Коневски, да бидат кандидати за градоначалник на Скопје, за да може да штрбнат гласови од кандидатот кој тогаш не беше познат на ВМРО ДПМН на изборите во градот Скопје, подоцна се јавува Даниела Арсовска. Иако има договор со Петри Шилегов, ниту Стефче Акимовски, ниту Ивица Коневски, комши Ивица Коневски, поранешен градоначалник на општина Аеродром, не го реализира тој договор. На Стефче Акимовски директно му јави Никола Груевски. Има ја прати пораката дека не може во исто време да биде скаран и со СДСМ и со ВМРО ДПМН. Дека ќе биде сватено многу лошо во врвот на ВМРО ДПМН, ако Стефче Акимовски истрча во кандидатура за градоначалник на градот Скопје. Така, Стефче Акимовски се кандидира за нов мандат во општина Карпуш. И во таа негова промоција или во таа негова кампања учествува сите овие структури под контрола на Никола Груевски, плюс структурите под контрола на Никола Тодоров, плюс Косана Мазнева, плюс Инфомакс, плюс Валентина Божиновски, така натаму и така натаму, и Стефче Акимовски ги победува на изборите во општина Карпош и СДСМ и ВМРО ДПМН. Се до моментот дека Вилма Русковска го има предметот во своја рација на Стефче Акимовски, тој нема потреба да се пазари со власта во Република Македонија. Во оној момент кога предметот од рацијата на Вилма Русковска е префален во рацијата на Скопското обвинителство, тога Стефче Акимовски мора да се пазари со власта во Република Македонија. Без разлика која е врската кој ги воспоставува односите помеѓу Стефче Акимовски и власта во Република Македонија, се прави одредена конфорација во која се Даниела Арсовска, во која Стефче Акимовски, медиумските играчи под нивна контрола. И тоа е структурата која ќе треба да ги направи промените во врвот на ВМРО ДПМН. Притоа знаете како велат, кога вие тропате на одредена врата, тоа беше проблемот на мирот коалицијата. Е треба да имате играчи кои се внатре во тој замок, во таа палата, во таа тврдина која ќе може да ви отворат вратата. Ако некој од врат не ви отвори вратата, тоа се случуваше со турците при опсадата на Цариград 1453 или 1454 година, тогаш вие не може да влезете внатре. Прашање кој ќе биде човекот кој сега внатре во врвот на ВМРО ДПМН, кој ќе им отвори вратата на тие кои ќе ја барат политичката глава на Христијан Мицкоски. Ако го занемариме фактот дека политичарите лажат, или дека сите политичари лажат, и ако ја земе да анализираме, значи го занемаруваме фактот дека сите политичари лажат, бидејќи самиот Христијан Мицкоски на неколку пати најавуваше своја оставка, таа оставка ја врзуваше со резултатите на одредени избори и притоа никогаш тоа не го испочитува, не да е доставка после губењето на изборите 2020 година на 15 јули. Внимавајте каква изјава дава сега Христијан Мицкоски за можното или потенцијално гласање за усвојување на францускиот предлог во собранието на Република Македонија. Прито тоа не е бугарски предлог. Одамна тоа веќе не е бугарски предлог. И кога ние веќе говориме за предлог на Бугарија кон Република Македонија, правиме драматично промашување, бидејќи тоа е предлог на меѓународна заедница, кој првично го презентира Франција, подоцна кон тоа се приклучува целата Европска унија и под притисок на германскиот канцелар и државниот секретар на Соединетите Американски држави се испеглани или се смените одредени точки во рамки на тој француски предлог кој не одговара на Република Македонија, бидејќи првично Република Македонија и премиерот Ковачевски го одбија францускиот предлог. Меѓутоа се вратиме на ВМРО ДПМН и на Христијан Мицкоски. Мицкоски вели дека ако еден пратеник од редовите на ВМРО ДПМН гласа при уставните измени во собранието на Република Македонија, тој ќе се поднесе политичка оставка. На која изјава ве потсетува ваквата изјава, ваква категорична изјава која дава Христијан Мицкоски? Дали слична изјава минатата година пред вториот круг на локалните избори во градот Скопје дава Зоран Заев? Како вели? Ако Петре Шилегов изгуби од Даниела Арсовска, дека тој ќе се поднесе оставка
и ќе се повлече од политичката функција. Дали иста политичка траекторија ќе има Христијан Мицковски? Дали некој од Будимпешта го прави тоа сценарио? Ако било кој пратеник од ВМРО-ДПМН гласа за уставните измени, Христијан Мицковски ќе се повлече од челната функција. Зошто некој би морал да ја врзува својата функција, останување на чело на партијата, лидерската кариера и лидерската позиција со гласање на одредени пратеници? Сите политичари, сите пратеници и сите луѓе се стока на пазар, со честна исклучоци. Секој има одредена цена. И ако вие платите вистинската цена, тогаш некој нов Крсто Муковски лесно ќе може за таа цена да испее песната или аријата која ќе ма ставите на располагање, или која мора да испее или мора да ја спроведи. И ако лидер на партија ја врзува својата кариера и своето останување на чело на ВМРО-ДПМН со огласањето во парламентот на Република Македонија, тогаш се постава прашањето дали некој на Христијан Мицковски му има речено дека треба да е таква изјава, иста како што даде Зоран Заев помеѓу првиот и вториот круг на локалните избори. Што се случи со Зоран Заев? Предходно ја исчисти партијата од Радмила Шекаринска, па на тој начин го елиминираше Петре Шилегов. Замислете ако Петре Шилегов победеше на локалните избори во Скопје, а Зоран Заев изгубеше на локалните избори во Македонија, тогаш не имаше Димитар Ковачевски, туку Петре Шилегов, кој беше лидер на СДСМ, и имаше порас на Оливер Спасовски во Куманово, каде победа Максим Димитриевски. Ако Оливер Спасовски победеше во Куманово, тогаш не имаше Ковачевски да биде лидер на партијата, туку по заменување на Зоран Заев, кој беше Оливер Спасовски лидер на партијата. Гледате, Зоран Заев дава таква изјава, ја чисти партијата и му обезбедува чист терен на Димитар Ковачевски да биде лидер на СДСМ и како лидер на СДСМ да биде премиер на македонската влада. Дали со оваква изјава на Христијан Мицковски дека ќе се поднесе оставка ако еден пратеник од ВМРО-ДПМ не гласа за уставни измени, тој всушност купува или се купува или некој му купил билет во еден правец за заменување од врвот на ВМРО-ДПМН, по завршување на сите процеси кои мора да ги заврши, за негови блиски соработници, може би самиот, не знам, нема никакви индици дека тоа се има случајно, да бидат ослободени од одредени судски процеси. И сега ќе ви убедува дека треба да има референдум и на тој референдум да биде поништен договорот помеѓу Македонија и Бугарија, договорот за добрососедство помеѓу Македонија и Бугарија, кој е потпишан на 1. август 2017 година. Договор кој е потпишан пред 5 години, пред повеќе од 5 години, сега вие на референдум ќе треба да одлучите да биде поништен тој договор, бидејќи тоа е евинета грешка. Тоа е основата на сите проблеми во Република Македонија. Христијан Мицковски се појави на Сител телевизија, тоа беше некаде пред 10 дена, и говореше за тој бугарски договор или договор помеѓу Македонија и Бугарија за добрососедство на 1. август 2017 година. Јас мислев дека тоа е резултат на короната, дека тоа е резултат на ковидот. Во еден момент помислив, добро, зошто човекот толку инсистира на тој договор и го нарекува дека тоа е злото од кое потекнува сите други зла во Република Македонија, меѓутоа ни на крај памет не ми оти дека тој ќе бара референдум за поништување на договорот помеѓу Македонија и Бугарија. Тој е потпишан на 1. август 2017 година. Ратификуван во македонскиот парламент на 15. јануари 2018 година. Знаете ли кој е лидер на ВМРО-ДПМН? Кога е потпишен договорот помеѓу Македонија и Бугарија, тоа е Никола Гуриевски. Дури во декември 2017 година Гуриевски се повлече од функцијата, прв човек на ВМРО-ДПМН, а на Валандовскиот конгрес на таа функција избран Христијан Мицковски. Во тој меѓупростор пред локалните избори кога Никола Гуриевски е катастрофално поразен и мора да абдицира од функцијата прв човек на ВМРО-ДПМН, е она средба на Гуриевски со Коцијас, тогашен грчки министер за надворешна работа, кој доаѓа во официјална посета на Република Македонија, и во една или две прилики во свој телевизиски или јавни настапи Никола Гуриевски ја прераскажува или ја парафразира таа средба со Коцијас, каде што Коцијас му рекол, како што кажа Никола Гуриевски, дека тој би сакал Грција да ги добие тие преференцијали, привилегии или одредени бенефиции кои ги добиле бугарите во договорот за добрососедство со Македонија, потпишан на 1. август 2017 година. И тоа основата на сите зла, тоа го кажуваше Никола Гуриевски, тоа го кажува сега Христијан Мицковски. Една година и три месеци после тој договор помеѓу Македонија и Бугарија, имаме референдум во Република Македонија. Ако тоа е злото од кое потекнува сите зла, што ќе рече дека и преспанскиот договор грците го градат
и ги добиат истите бенефиции кои ги добиле бугарите или нешто помалку или нешто повеќе од тој договор за добро соседство 2017 година 1 август, што ќе рече дека преспанскиот договор е втемелен или изграден или надзидан на договорот помеѓу Македонија и Бугарија. Што правеше Христа Мицковски во МРДПМН на референдумот на 30 септември 2018 година? До 11 часот на 30 септември ние не знаевме кој е ставот на ВМРДПМН. Дури на 30 септември во 11 часот, значи од кој веќе 4 или 5 часа граѓаните во Република Македонија гласа или не гласа на референдумот, Христијан Мицковски, Александар Николовски, првиот и вториот човек на партијата, преку писмено соопштение информира македонската влада дека или информира македонската јавност дека го бојкотираат референдумот. Па зошто тогаш не излеговте на референдум? Па тоа е една година и три месеци после договорот кој е потпишан помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Ајде на 1 август 2017 година Мицковски не бил лидер на партијата. Меѓутоа на 15 јануари, кога во македонскиот парламент е ратификација на тој договор, Мицковски веќе е претседател на ВМРДПМН. Не се сеќам дека тогаш ВМРДПМН излезе да протестира по македонските улици. Тогаш расправа за малините, за цената на капините и така натаму и така натаму. Расправа за се и се што, меѓутоа не расправа за тој договор. Па една година подоцна доаѓа она средба на ЕПП или на десно или демохристијански ориентираните партии во Загреб, каде што Христијан Мицковски на средбата со Бојко Борисов му вели сичко ше прифатим, што ќе рече го прифаќа се она што е во договора за добро соседство помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. И сега ќе ве тера да излегувате да агитирате за тој договор, па можеби ќе ве натера да излезете да направите референдум за враќање на Брекзит или за поништување на Брекзит во Велика Британија. И британците може би направија грешка и сега би сакале да се вратат еден дел од нив во Европската Унија, па ајде направите им еден референдум, па поништете го референдумот за Брекзит и вратете Велика Британија во Европската Унија. Знаете, секоја глупа политика завршува таква слепа улица. И кога имате глупа политика, кога завршите во слепа улица, тогаш не правите ништо, бидејќи завршување поради глупа политика во слепа улица, само една работа може би да поглупа тоа. Да се вадите на глуп начин на така промашена политика, тоа го прави со Христа Мицковски. И сега ви го врзува референдумот со можни предвремени избори. Секогаш кога ќе заглави, кога ќе му гори под нозите, кога ќе му се треси фотелјата, кога ќе ја барат неговата оставка, тој ви ветува предвремени избори. Само што не победил на предвремени избори. Кој ќе бе тој 7-8 предвремени избори во мандатот на Христа Мицковски? Е така, и таа цена се плаќа секогаш кога ќе промашите политика. Бидејќи тоа веќе не е бугарски договор. Тоа е договор на меѓународна заедница. И во оној момент кога вие ќе го поништите, иако веќе не се спомна францускиот договор, нели нема да има референдум за францускиот предлог, ќе има за договорот помеѓу Македонија и Бугарија. Во оној момент кога вие тоа ќе го поништите, всушност ги поништувате преговорите на Македонија со Европската Унија. Тоа ја враќа партијата на позициите на 27 април 2017 година. И се додека партијата се движи во таков правец, тоа се многу мали шансите партијата да се врати на власт во Република Македонија. Кога е тој референдум на 30 септември 2018 година, десетина дена после тоа, на средба кај газдата на Пинк телевизија, главниот анкетар на Александар Вучич, кој меѓу првите купи стан во Белград на вода, му кажува на Христијан Мицковски дека времето не работи за него, дека таа енергија од референдумот треба да ја искористи ако сака да дојде на власт во Република Македонија. Исто така и сега времето не работи за Христијан Мицковски. Имаше протести по Скопските улици против бугарскиот предлог, францускиот предлог или предлогот на меѓународната заедница, и тоа Христијан Мицковски не го искористи. Не победи во Центар Жупа, не победи во Маврово Ростош, имаше полош резултат на изборите за советници во општина или во градот Тетово. И сега времето не работи за Христијан Мицковски. И тоа е пораката која всушност се испреке со референдумот. Бидејќи времето не работи за Христијан Мицковски, а тој сака да купи време да остани на челната позиција во ВМРО, да помане, да може да го преживе ударот на Никола Гуревски, бидејќи тоа ќе бидат сега внатрешните тектонски процеси. Никола Гуревски, знаете, тешко дека јавно ќе излези да каже дека Христијан Мицковски треба да се замени на челната позиција на ВМРО, да помане. Прво, бидејќи не знае како ќе реагира тоа ЕПП партија или десните партии или демохристијанските партии во Европа и во Европската Унија, не знае како ќе реагира Виктор Орбан, знаете, е многу опасно ако поранешниот лидер на партијата, кој во политички азил или екзил, побара оставка или смена на лидерот кој го наследи на таа позиција. Затоа тоа ќе оди подземно, знаете, нема да се случува панорама или многу тешко ќе се случи панорама, иако во МРДПМ разврските секојаш во форма или формат на панорама, туку ова
Ovi pad tova ki odi sega na neki podzemen način, повеќе на некој СДСМовски начин, со некои рововски битки, така натаму и така натаму. Во море има повеќе од 40 градоначалници, знаете. Може би на ВМРО ДПМН, во наводници му се дозволи да победи на локалните избори, да има повеќе од 40 градоначалници и да се види дали очинелот на тие градоначалници има лидерски потенцијал или некој располага со лидерски потенцијал за да го замени на таа функција Христијан Мицковски. Се покаже дека освен двајца или тројца кои имат капацитет да бидат градоначалници, но немат капацитет да имат некаква повисока или помокна политичка функција, не постојат такви играчи во шинелот на градоначалници кои се избрани на ланските локални избори. Погледнете ја Даниела Арсовска. Па таа не функционира како градоначалник. Пикот на незиниот рейтинг е кога избрка или отпушти, испрати дома повеќе 20-тина рамковно вработени алманци. На тој начин или се градеше приказната, сижето, милјето, дека тој е прв политичар во Република Македонија, кој им се спротистави на албанците, кој расчисел со рамковните вработувања, кој им покажал забија на албанците. И таа структура на Стефчо Екимовски, Инфомакс, може би Курир, Даниела Арсовска, ка работи да покаже дека е многу посилна, многу помокне во одбрана на македонските национални интереси во споредба со Христијан Мицковски. За разлика од Христијан Мицковски, кој секогаш капитулира под притисок на калето, оваа структура предводена од Даниела Арсовска е вистински одбранител на националните интереси во Република Македонија. И тоа ќе е суштината на конфликтот. Знаете, прашање на време, кој прв на кого ќе му даде корпа, дали Христијан Мицковски ќе се дистанцира од Даниела Арсовска или Даниела Арсовска ќе се дистанцира од Христијан Мицковски? Што ќе се случи, ќе зависи од Никола Груевски. Никола Груевски со климање на глава дозволи Мицковски да стане лидер на ВМРО ДПМН, а Никола Груевски со климање на глава застана за Даниела Арсовска, па сетете се дека и пред правењето на листите за советници градоначалници минатата година и Александар Николовски и Христијан Мицковски беа на баци рака во Будимпешта кај Виктор Орбан и кај Никола Груевски. Сега Виктор Орбан, односно Никола Груевски, кај треба со климање или со неклимање на главата да им даде зелено светло на структурите на Стефчо Екимовски и Даниела Арсовска да влезат во процес или на детронизација на Христијан Мицковски, или на правење на нов политички субјект кој ќе биде сериозна закана за Христијан Мицковски. Гледате, Христијан Мицковски тешко може да го издржи притисокот на левица. Тие час се во блиски односи со левица, кога им треба за парламентарно мнозинство, час се во конфликт со левица. Зошто? Бидејќи овие протести по скопските улици против бугарскиот предлог, ова руска агенда која се спроведува во Република Македонија, најмногу ги капитализираше партијата левица. Ако нема добар резултат во Тетово, сепак во други турбани центри те имат одлична перспектива да, ако не да победат, тоа да имат одличен изборен резултат на следните парламентарни избори. Тоа е дел од чинелот или дел од гласачкото конто, дел од торбата, дел од легенот на гласови на ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН знае дека единствено со тие гласови на левица може да го зголеми својот изборно конто. Ако сега им се јави Стефче Екимовски, ако им се јави Даниела Арсовска, ако им се јави нова политичка групација која ќе ги гази на терен со подршка на Инфомакс, може би со подршка на Курир, може би со подршка на овие унгарски медиуми во Република Македонија, тоа ќе биде многу тешко Христијан Мицковски да остане на чело на партијата, или може би ќе се случи таа партија да се подели на два дела, како некое ресенско или тетовско јаболко кој ќе го поделите на два дела. Дали тоа ќе биде судбината на ВМРО ДПМН? Ќе видиме во наредниот период. Ајде да направиме мини анализа што може да се случи на кадровски план во ВМРО ДПМН. Мицковски достаре на чело на партијата, но со големи концесии кон калето и со големи концесии кон власта во Република Македонија. Да се случи одреден преврат во врвот на ВМРО ДПМН. Александар Николовски, вториот човек на партијата, секоја се гледа како заменик на Христијан Мицковски. Тоа е прокуристот на Виктор Орбан, меѓутоа мноштво на финансиски и политички афери се врзува за името на Александар Николовски. Во моментот е некако притаен, чека момент, гледате, сите чекаат моменти. Сите го чекаат моментумот на политичка разврска во ОМРО да помане, освен Христијан Мицковски, Илја Димовски, Антонио Милошевски, другите се штедат или чекаат момент кој ќе им биде даден сигнал да стапат во функција или да ја става целата машинерија во погон. Вториот човек е Тим Чумуцунски, кој всушност требаше да биде некоја македонска верзија на Себастијан Курц, му ги врза завиша филм групација, му го врза тоа полициско и разузнавачко подземје, иако и без нивна помош ќе победеше на изборите во општина Аеродром, и сега ја изгуби целата
политичка траекторија, изгуби бојата, мирисот и така натаму и така натаму, и сега веќе никој не го споменува ако може наследник на Христијан Мицковски, туку може да биде дел на пакетот или дел на проектот кој би го предводел Васко Нумовски, поранешниот вице-премиер во владата на Никола Груевски, поранешен македонски амбасадор и преговарат зимето во Соединетите Американски држави, односно во Вашингтон. Па дури минатата година според кажувањето на Митко Јанчев, на средбата која со Филип Петровски имавме со Митко Јанчев, тој рече дека представници на Калето дошле во Кавадарци, разговарале со него и во негово присуство го промовирале Васко Нумовски, може би Васко Нумовски, поранешниот амбасадор на Македонија во Америка, да биде потенцијален или можен наследник на Христијан Мицковски. И да мислам дека Никола Груевски нема да оди на таква растур систем варијанта, одредено тектонско поместување варијанта, дека ќе оди на одредена мирна политичка разврска, ако се влезе во таква политичка разврска во врат на ВМРДПМНЕ. Знаете, кога правите политички анализи, тогаш треба и психолошки да го снимите моделот на владење, функционирање, или како Никола Груевски ги влече конците од позадина. Вратно треба да го барате човекот кој е најмалку видлив во структурата на ВМРДПМНЕ, ако и секогаш имал најдобри релации со Никола Груевски. Секогаш кога се постави прашањето кој има добри релации со Никола Груевски, прв на памет ви паѓа Александар Николовски, прокуристот на Виктор Орбан во Република Македонија, подоцна ви паѓа Тимчо Муцунски, па Христа Ницковски, така натаму и така натаму. И никој нема да се сети на Владо Мисаиловски. Владо Мисаиловски станува министер за транспорт и врски, кој Никола Груевски мора под притисок на меѓународна зедница да го пушти низ вода Милена Киевски. Во мандатот на Владо Мисаиловски се прави реконструкцијата на Министерството за транспорт и врски, се сели Министерството од една на друга локација и во меѓувреме дека се сели Министерството една значајна документација изгубена, документација Скопје 2014. Од Ѓорче Петров се Никола Груевски и Владо Мисаиловски. Братот на Владо Мисаиловски од позадина е главен играч во она структура на Курир, замислите на структурата на Инфомак, за да оди структурата на Курир, па тоа е една атомска бомба која не може не само Христијан Мицковски, туку било кој во врвот на ВМРДПМНЕ да издржи. Мислам дека Владо Мисаиловски, ако Никола Груевски веќе влезе во процес на расчистување или на прекомбинирање во врвот на ВМРДПМНЕ, ќе биде начело на некое времено председателство кое би го избрала новиот лидер. Тоа се структурата и луѓето кои веројатно ќе влезат во процес на рекомпонирање на врвот на ВМРДПМНЕ. Минатата година беше се направено Митко Јанчев да има таква роља. Беше направен состанок, за тој состанок стоеше меѓународна заедница, на тој состанок присуствува видни членови на ВМРДПМНЕ и на тој состанок не се појави Митко Јанчев. Тука Митко Јанчев е пуштен из вода. Знаете, минатата година, некаде ова време ве правев политички анализи дека човекот Никола Груевски е пуштен низ луда мара, тоа беше Митко Јанчев. Тој имаше историска шанса да го наследи Христијан Мицковски, меѓутоа во наводници ја тргуваше таа историска шанса за втор мандат градоначалник на општина Кавадарци. Владо Мисаиловски, внимавајте. Следете што ќе прави Владо Мисаиловски. Ако се влезе во политички разврска врвот на ВМРДПМНЕ, Владо Мисаиловски ќе има клучна улога во тие политички разврски. Еве почнуваме гледачи. Може би Димитар Ковачевски го има промашено Министерот за правда, може би ја има промашено Министерката за култура, може би делумно е промашила Министерката за труд и социјална политика, и тоа добро го погоди Министерот за опозиција. И се дека овој Министер за опозиција е начело на ВМРДПМНЕ, тога се мали шансите ВМРО да победи на следните избори. Дури мислам дека може би да се случи одредено пактирање, да му бидат заборавени судските процеси на Мијалков, може би да бидат заборавени судските процеси на Никола Груевски, да бидат заборавени судските процеси на одредени играчи близки на Мицковски, а за возврат СДСМ и ДУИ да добијат нов 4-годишен мандат на изборите 2024 година, ако има редовни избори или на некои предвремени избори во Република Македонија. Најлошо за СДСМ ќе биде да се случи ново сценарио или реприза на сценариото со 8-те пратеници, кога Никола Груевски за да може да добие зелено светло за бегство во Будимпешта, тргуваше со 8 пратенички мандати или со 8 пратенички раци кои требаше да гласат за уставните измени и променат името во Република Македонија. Уште една реприза на такво сценарио ќе биде погубно за Република Македонија, ќе биде уште погубно, попогубно за СДСМ. Мислам дека ќе се влезе во некоја друга политичка разврска, тоа е поделба евентуално на ВМРДПМНЕ на два дела. Проевропски и проруски дел. Прашање каде Мицковски ќе биде во проевропскиот или во прорускиот дел. Кандидати
дојат на чело на некој проевропски дел во ВМРО ДПМН се Васко Наумовски, кандидати дојат на чело на некој проруско крило во ВМРО ДПМН Даниел Арсуклас, Чевчек и Мовски, така натаму и така натаму. Тоа ќе биде конфликтот кој сега ќе се случува во врвот на ВМРО ДПМН, ќе биде битно да се види како ќе се однесе Никола Гориски, бидејќи од климањето со глава, знаете, ако Лазар Кулишевски седеше на Водно или седеше во Охрид, со климање на глава дозволуваше или нешто не дозволуваше, сега Никола Гориски со климање на глава во Будимпешта ќе дозволи или нема да дозволи политички разврски во врвот на ВМРО ДПМН. Тоа се двете личности, Кулишевски и Груевски, кои изминатите 70 или 80 години има најголема власт во Република Македонија за време на нивниот мандат. Или тоа што бил Кулишевизмот во време на комунизмот, бил Груевизмот во овие 30 години независна Република Македонија. Тоа се играчите од кои ќе зависат политичките разврски во Република Македонија, Наташа Савова. Но Наташа Савова ќе анализираме идната емисија. Ако ви се допад нова политичка анализа, ново дружење, недела во 22 часот. Тоа недела во 22 часот. Пријатно вечер, Македонија, каде да си.